Со доделувањето на сертификати за нега на стари и изнемоштени лица кои ги добија 5 учесници во проектот Обштинско корисна работа, во Делчево беше означен крај на програмата која се имплементираше од септември 2016 до март оваа година. Имено денес овие 5 лица се стекнуваат со сертификати за негователки на стари изнемоштени лица. Имено овој сертификат е признаен меѓународен сертификат и со овој сертификат овие 5 веќе завршено обучени жени ќе може значи да бараат вработување или да се самовработат по оперативниот план за вработување што го спроведува владата на Република Македонија. Обуките кои се состојаа во практичен и теоретски дел се реализираше по посебна програма која е верифицирана од Министерството за образование и наука. Според овие програми се реализирани повеќе обуки, конкретно обуката која денес ја завршивме со завршен испит, успешно го положија сите кандидати. Тие ја реализираа практичната настава со проектот, а теоретската настава ја добија по посебната програма која е верифицирана од Министерството за образование. Интересот за стручните обуки за возрастни е се поголем, а досега околу 200 кандидати од регионот на Скопје и Источна Македонија учествувале во посебни програми за нивна доквалификација. И освен оваа обука за нега на стари и немоќни лица во домашни услови, интерес имаме и за другите обуки, неговател на деца со пречки во развојот, монтер и инсталатер на сончеви панели и службеник во книговоство. Тие се сите побарувани занимања на пазарот на труд и интересот е голем од страна на кандидатите. Како што најави координаторот на проектот Обштинско корисна работа Џулијета Мемедова, проектот и понатаму ќе продолжи да се имплементира, но со посредство на државата и UNDP.